Здраво, другари, здраво, Крипто Револуција. Значи, на тај канал ќе го постирам. Сѐ уште немам канал на YouTube за мистерии и заговори, пошто, луѓе, најискрено, драмата во Америка со депортацијата е на левел дека гледате и сами што се случува, ние сме пред граѓанска војна во повеќе градови, туку Сиетл се мирни протестите денски, ама ноќно време е хаос. Така да, многу лошо, народот у паника, сите што се дојдени легално више не може да одат на работа затоа што и треба работна дозвола, тоест треба да се женети. Не можат да идат да поднесат за статус да сменат, затоа што директно таму има дисмис од судијата и надвор ги чекат агенти кои што ги апсат и ги стават у затвори за депортација. И ситуацијата е многу лоша. Значи, у Сиетл е изгубен, не е више Sanctuary City, не е заштитен град. Не знам на Трамп шо му стана, на долг период го разбирам дека сака таа роботизација да ја имплементира, ама на краток период многу лошо за економијата, 2 милиони вика, 2 милиони веќе има работни позиции и, кажи го, отворени со стилот дека у хотелиерство, градежно, ресторанти, туристичкиот дел и, кажи го, земјоделство е под најголем удар, дури е до таков удар што е стопирано моментално, иначе тоа ќе беше страшно, илјадници компании, ресторанти ќе останеа без работници. Значи, моментално е хорор ситуација во Америка. Комшиите тука, брат, знаеш, дојде до некој пара и, знаеш, тие модерните алспуци што пукат, не може да ги разберам. Али, другари, да се пофалиме, Славчо е машина. Стварно не знам, тај човек е како вештачката интелигенција да е направила аватар и улезела у Славчо. Типо е у Охрид на одмор моментално и плюс седне дома, прави чуда, сајтови. Брат, не знам, тоа Славе е легенда, брат. Еве и другиот сајт е готов, значи овај сајт е битен заради тоа што еден дечко го блокирав. Блокирав го, фала на Томислав Ефремов, он го беше забележал, и нема што да го крием, Томислав, фала да ти е. Иако е анонимус репорт, ама мора, брат, Томислав да го пофалам дека е многу активен. Иначе, брат, такви работи, пцување по одоздоле видеото, мислеше типо, плюс е пред 7 месеци улезен у групата, лажен профил, значи, со лажна, со една сликичка, со двајца пријатели и никаква активност, освен там плука по некои видеа, ама еве. Кај мен не го даваше, ама еве Ефремов го собра. Пишал, со извинение, кур ќе има бул маркет, нешто тај стил. Кур ќе има, ама за бул маркет мислам дека мислеше. Не верувам дека мислеше за нуклеарна војна. Пошто ја нигде не сум кажал дека 100% може да има нуклеарна војна. Али тоа кур-мур, тоа и три точки да е, нема да биде толерирано. Така да, научете се, бидете културни, он си изде бан, така да. Другите да знаете, пцување, такви работи. Добро е Ефремов што направи репорт, пошто после една недела, па вештачката интелигенција ќе виде, па она ќе удари на групата, така да. Другари, еве ви го новиот сајт е и како битен. Значи, тука Мистерии, заговори НЛО, али оригиналната група на Facebook, значи, другари, и треба да му кажам на Славчо дали е ставил, да, гледаш, треба да му кажам да ставе линк, чекај да не забравам, до крипто групата. Славе, брат, треба да ставиш линк до крипто групата. Ја, па до крипто групата, бро. До Мистерии групата од Facebook, да можат да одат директно и на неа. Сега уживо снимам вакво, тука те спомнувам. Ама зар видов, значи, од Facebook групата Мистерии, да ја додадеш на вебсајтот кога ќе ја натиснат, значи, треба да ги води директно до нив. А, ти можеш да си ја ставил, чеде. О, ти си ја ставил. Браво, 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 браво. Не го видов Facebook. Значи, а Twitter води до... А, и Twitter има. What? Брат, ова Славе е машина, брат. Кога го направи ова од чудо, брат? Значи, еве, другари, Facebook и ово. Само ќе му кажеме, Славе, ако може тука да стае сликичка од Че ѕвони ми телефоно. Снимам емисија. Еден другар ми ѕвоне. Ќе му се јавам после. Значи, еве, другари, директно Facebook и Twitter ве носе, значи, веќе Славчо направил да ве носе директно тука. И дури има и Twitter такво, ќе го правим. Тука, ова е другото видео од Трамп и од теориите. Там дури и предвидов дека ќе има депортации. Чекај, само на македонски исто ќе си ја вие, ќе си ја држите. Значи, еве, другари, видео вести. И тука имате, тука исто имате да изберете кој, ама најчесто на англиски си го ставете за да знаете кој ви е омилен канал. И еве, другари, имате, пуштате си, замислете си, имате за прв пат у Македонија, имате и Welcome back to Third Phase Moon. This is Brent Cousins reporting from the Hollywood Hills. Имате преводи, значи више нема, брат, не ги разбираме видеата за мистерии, за НЛО, за конспираси, ќе додадеме и други канали. Ако имате канали, слободно пишете ги у коментар, па дури у порака ми ги пратете. Ако имате коментари, оти уште еднаш додаваме, не сме ги додаделе сите. Посебно на Твитер ми требат, ако имате добри канали кои што ги знаете, и YouTube канали, еве, луѓе со превод ќе ви бидат тие на македонски, CTRL плюс најнормално да си зголемите и ќе си имате многу поголем, нели, поголем фонд. Значи, другари, гледајте колку имате. Гледајте, братче, изберени се добри канали со превод и нема да имате проблем. Доста гледавте тие глупи телевизии без добри информации. Луѓе, ово е иднината, брат, на информирање. И перфектно е дека е со превод. Еве, имате и X вести. Исто ви се со превод. Имате секција тука да си изберете. Еве, одете. А, транслейт гледаш, само треба да се почека. Исто тука, Алекс Џонс, најнормално, брат, типо што преживеа, тоа е чудо. Исто и тука, луѓе, на Твитер ви кажав, ако имате канали за конспираси, за НЛО, за мистерии, за тие работи да ми пратите у порака или у коментар. Значи, ќе имате директно, нели, ако сакате повеќе да прочитате, тога одете у сектор, оригиналниот линк, и таму нема сега, не може на Твитер се да преведеме, ама еве, тоа што е под наслов е преведено и тоа е некој почеток. Ќе додаваме се повеќе и повеќе канали, але, другари, еве, македонците може да се пофалат, имаме на македонски преведено едни од најдобрите канали што се изберени и ќе имате да листате корисни видеа. Сега ќе го додаде Славчо и таму ќе се изберат, ќе изберам у корисни видеа. Е, другари, станав од спање, па се проземам за таа кафе шема. Не може да пијам пиво денски. Значи, ќе изберем за корисни видеа, така, кои се подобрите конспираси и јаки видеа и там сигурно ќе бидат по 2-3 сата и ќе си ги имате со превод. И шо правиш, досадно ти е, наместо да гледаш глупости там тие сител-мител, седнуваш, братче, и пушташ си го видеото со превод. Значи, компјутерот, многу луѓе, е, брат, како на компјутерот? Луѓе, брат, HDMI кабел, рокате го на телевизорот, сега сите имате модерни телевизори, лаптопот го ставате или компјутерот го поврзувате на телевизорот дома со HDMI кабел и си гледате на телевизорот, братче, со превод. Тоа е тоа. Значи, лаптопот денеска, рокате го и тоа е. Или одеш, купуваш си 150 долари едно лаптопче само за ово, ставаш го под телевизорот, че еве ти DVD плеер, братче, у модерно време. Ставаш продолжен кабел и кога ќе дојдам во Македонија, замисли награда, продолжни кабли. Зашо? Да се гледа мистерии страната. Видеа, значи, луѓе, имате опции. Еден што ми беше пишал: „Еј, брат, ама тоа очи ќе ти паднат на компјутерот.“ Не, не, брат. Че земаш си го лаптопот што или компјутерот, продолжен кабел еден од 100 метра, нели, големи апартмани во Македонија, ставаш и си гледате на телевизорот, другари, видеото со превод, пуштате си, брат, не се заебавај. Рокаш го и почнува. То Brave браузер нешто последно време заебава. Е, другари, гледате, имате си превод. Имате си превод. И само треба да му кажеме Славчо да го направи. Гледам дека не го бележи дека е, само чекај малку. Брат, и на Крипто револуција и на воа само треба да направиш тука, нели понапред се даваше со жолто. Бележеше дека е, кажи го, додека е тоа. Тоа треба само да видиш зашо не го дава. Е, другари, ја уживо гледате и снимам и, нели, работи што треба да се поправат на сајто. Значи, да е, поубаво е доле да е бележено, нели, додека иде преводо. Али, другари, имате вебсајт и на македонски. Ќе рокаме нови работи. Еве, ви кажав, тука е моето видео од ТВ Хепи или Добро јутро, Србијо. Дека баш зборам за мистерии, второто мое видео. Јас извинувам на новинарката, она сакаше секој понеделник и вторник да се уклучувам, моментално со овие драми не можам. Друго е поголемиот така анонимно што прашав луѓе, сакат Сонцегор да биде, да има таа чест. Ја за Крипто револуција го избрав Инвестирај сега, пошто стварно многу добри, нема друг во Македонија што прави толку добри работи, а без да продава, да рекламира, да форсира шиткоини. Така да тука е Сонцегор изберен затоа што он прави за Македонија видеа, за мистерии, за таа митологија, за, кажи го, посетете го каналот и ќе се менува нонстоп кое видео го снима. Значи Сонцегор, алал му е на човеко, јас нонстоп го споделував. Многу ми е мило дека стигна до 10.000, многу интересни видеа прави за Македонија. И тоа на терен видеа, што е многу јако. Мило ми е дека имаме ваков канал, треба сите да му дадете поддршка, пошто дефинитивно луѓе. Тука нема политика, и каналот е прекрасен и има таа чест, ја има да биде на мене на вебсајтот ставен. Сега ќе му пратам и видео, значи секој кој што сака да ги гледа неговите видеа, ќе се појавува тука и одете на него. Можете и од тука да ги гледате, нели? И чекај тоа да нема YouTube, кажи го, да ми стае забрана заради музиката, али еве, тука може да си го гледате. Не ви треба превод, пошто е на македонски. И баш ќе го прашам Славчо дали може, ама не верувам да може. На англиски тука да ги дава, ама не верувам. Значи, одете на неговиот канал и ве носе на неговиот канал, subscribe, и ќе му ги гледате и другите видеа, или тука еве ќе се појават новите видеа и тука си ги гледате и кај мене. Друго изберено е елитата која што владее у тај свет со мистерии, геополитика, чуда. И наместо како у крипто револуција што е стаено, нели, кажи го, за крипто и биткоин да се гледа, тука е стаено Уолл Стрит, темната сенка која што владее со свето, тука ќе се гледат нивните акции и Македонија, еве, на пример, Иван Ивановски, он има, еј, Тесла треба да се ставе. Чао, еве, гледаш. Славе, и Тесла треба да се стае тука. Тесла ќе преземе цел свет со роботизација и таа е најглавниот сатанист. Тесла да го стаеш треба у информациите за цените. Че после ќе видам Славе нешто ми е пишал. Другари, јас одам да јадам, еве, слободно споделете го на Facebook. Уште се граде, значи, уште се граде. Сајтот, ќе се додават работи, ама пуштен е веќе, иако не е комплетен, ама е пуштен, пуштен е за вас. Можете, ви кажав, Video News веќе имате да разгледате на македонски, имате, не забравајте Translate да изберете на македонски и имате видеа што може да ги гледате со превод и на X Вести имате исто превод. не забравајте, улавате. Дента вие да улезете само криптореволуција и мистерии да разгледате, имате геополитика, нуклеарни војни ли ќе има, ќе нема ли, вонземјани, напредна технологија, најинтересните подкасти ви се тука, луѓе. Значи, страшна работа, брат. Значи, ово е врв од вебсајт кој што планираме да го направиме. И со најбитното е на македонски превод, натаму ќе ставиме и други, нели, што ќе сакат. Али најбитното е на македонски превод, имате сега, другари, сите работи ви се преведени тука. Отприлика да знаете што е, како е, а за повеќе одете на оригиналниот линк, таму за жал е на англиски. Тоа е, другари. Споделете го. Покажете го на сите ваши пријатели и другари кои што следат овакви работи и да ви кажам, мозокот го развиват баш овакви работи, а не вестите локални. Поздрав и чао.